За возачка дозвола двајца делчевци лажеле во полиција. Станува збор за лица со иницијали ВМ и ДИ на 41, односно 36 години. Двајцата, независно еден од друг, во полиција дале лажен исказ со намера да извадат нови лични карти. Таму рекле дека возачките им се изгубени од полицијата, побарале и добиле издавање на нови. Ова всушност било добро смислена лага, зашто двајцата своите возачки исправи ги дале како замена, односно за добивање на странска возачка дозвола. Компјутерската проверка двајцата ги фатила во лагата, па тие ќе одговараат за давање лажен исказ.